Задутри во четврток е првото пријавување во јунскиот уписен рок на ученици во јавните средни училишта во државата. Средните училишта во Штип се подготвени да примат 1044 ученици во прва година. Најголем број места има во средното електромашинско училиште Колен Ехтенин 330, односно 10 паралелки со електротехничка, машинска и туристичко-гостителска струка и со фудбалска академија каде уписите веќе се завршени. Електротехничката струка ни е со три профили. Електротехничен енергетичар, 45 поени потребно е и таму се запиша 34 ученика. Електротехничар за електроника и телекомуникација, исто 34 ученика, една паралелка. И компјутерска техника и автоматика се два класа, значи 68 ученика. Таму имаме најголем број на поени, значи потребни за запишување. Во машинската струка исто. Значи имаме комбинирана паралелка, автотехничен мехатроничар и машинско-енергетски техничар. Една паралелка с 34 ученица. Втората паралелка е машински техничар заедно со компјутерска техника и автоматика. Една паралелка, значи 34 ученика. И од тригодишно образование кај машинската струка имаме, значи, конструкторски и машински механичар по ГТС програмата. Последната струка, угостителско-туристичката, ни е исто 34 ученика и во една паралелка, значи. Новина во ова стручно училиште е што од септември се зголемува уделот на практичната настава со која ќе бидат опфатени сите ученици од прва до трета, односно четврта година, а наставата ќе се реализира во училиштето, но и во компаниите во регионот. По 238 места, односно 7 паралелки за упис во прва година, нудат гимназијата Славчо Стојменски и средното медицинско училиште Јане Сандански. Па јас би рекла дека гимназијата како бренд, односно Штипската гимназија, треба да биде една од перманентните избори на учениците за понатамошната нивна професионална професија и ориентација, затоа што ние сме докажани по нашиот квалитет во воспитно-образовниот процес. Впрочем, тоа го имаме и на интегралната евалуација со највисоките оценки. Оно што е наша дуте, ред, хигиена и дисциплина, безвременските постулати кои што треба да ги поседува секој еден млад човек за понатаму да биде успешен во животот, цврсто да чекори понатаму во изборот на својата и креирањето на својата иднина во делот на професионалната ориентација. Во средното медицинско училиште годинава се отвораат места за стандардните насоки како медицинска сестра, забен техничар, физиотерапевтски и фармацевско-лабораториски техничар. Средното текстилно училиште Димитар Мирашчиев, каде интересот за упис со години е најмал, годинава планира упис на 170 ученици во 5 паралелки: конфекциски и текстилен техничар, техничар за обувки, конфекциски компјутерски оператор и конфекционер. Во Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов и годинава ќе се оформат две паралелки со по 34 ученици во насоките музичар и музичар-теоретичар. Центарот за специјално средно образование Искра за ученици со посебни потреби нуди упис во земјоделско, ветеринарна, машинска, текстилно-кожарска и графичка струка. Резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени на 30 јуни. Второто пријавување ќе се врши на 5 јули.